Шевроле реши да ја испровоцира зачмаената електрична реалност со монструозен NASCAR концепт. Овој див прототип треба да го сврти вниманието кон серискиот модел на кој е заснован. Покрај агресивниот аеродинамичен пакет кој вклучува огромно задно крило, има напреден програмибилен систем за погон на сите тркала, до кои трите шестфазни електромотори испорачуваат 1300 коњски сили. Се напојуваат од водено-ладените батерии со капацитет од 78 киловат часа, што секако нема да му обезбедат тркачка автономија, но сепак се доволни за парадирање пред публиката на патеките. Нема информации какви перформанси може да се очекуваат, но со него секако се наговестуваат потенцијалите на платформата на која е направен.